Dok vlasta je ubedena od tima dvotretinsko mnozinstvo može da svika sednica za ustavni izmeni, no ako nema, toga Škovačevski da podnese ostavka i da svika predvremeni parlamentarni izbori, kaže denes potpredsedatelkata na VMRO-DPMNE je Gordana Dimitrijevska-Kočoska. Председателот Мицковски беше многу јасен во однос нели на тоа прашање, а тоа е веднаш да свикаат собранија и ако се толку убедени, еве, да повелиме да видиме дека ќе освојат двотретинско мнозинство кое што нема да го освојат. И тука сме убедени заради тоа што ние имаме пратеници кои што се чесни, кои што си ја сакаат државата, си имат интегритет и тие пратеници никогаш нема да гласаат за уставните измени.